Да ли некој пат сте направиле некоја лоша фризура, јас буквално некој пат се имам и шишано баш лошо и не ми се свијат како то некој пат се шишам, така да денеска ќе гледаме тор дел од лоши фризури. И поздрав фамилио, јас сум Никик, здоров те во ново видео, денеска луѓе гледаме лоши фризурени што се некој пат направени, дали на мали деца, дали на големи деца, јас ќе се смеувам на фризурите, не се смеувам на ликовиве и едно друго, така да немојте ништо а ме хейта заради тоа шо, му се смеиш, а види се ти каков се. Па таков сум шо. Прва слика гледаме овде со рогој буквално и каков е само со оваја фризура. Јас не знам брат, како мој некој вака да те ишишат или пак ти некоја будалаштина имаш направено да те ишишат буквално вака. Јас брат не знам фризер, осем Кајнас, Кајнас мој вака да ти ишишат некој. Не знам фризер некој што може вака во Америка да ти ишишат буквално. Јас не знам таков. Ако вие познавате, пишите. Втора слика на мало дете што е факинг лошо да му се прави на мало дете лоши фризури, да изгледат грдо затоа што требите од сам почеток да лерат риби едно од друго, сваќате риби. Не во аквариум, туку да лерат она. И не треба баш на дете мало да му се прави нешто полошо. Така да, го гледаме овај со рокчина, да не изиграва се джаул. Или пак тој сам се има танаквено, сам се има направено ваков. Не знам, доколку малце ви е жал за тоа што ваков е брат, а мало детен се. Оставите лайк и оставите сабскрайб на Никик Свем, да постанете и вие Никик Свем фамилија, најака фамилија во Охрид. Ај по широко, одиме, газиме до 1100 за 2 дена, зедов околу 50 или 3 дена, не ме земајте за збор, зедов околу 50 сабскрайбери. Тоа се наши, не само мој. Вервете ме. Трета слика, знаеме, оне и Роналдо шо беше да лима, така мислам дека се викат, од футбал, то легенда човек, но гледаме овај дека го имитират и колку сте бил на свој начин по-оригинален. Гледајте, о човеков имат како некој дредо и они, знаеш шо се раста еден друг шо имат пеачиве, буквално, видете, бар бил по-оригинален брат, ако ништо друго. Свеќаш, ти праиш лоша фризура, ама си оригинален, тоа е работа. Лайкнете видеото доколку не сакате да имате ваква фризура, буквално. Ако не лайкнете, ќе имате ваква фризура, кога тоа е? Ке направите, буквално. Доколку сакате да си ја врзвите и брадата и фризурата, буквално вака, не се знае дали имат брада човеков или коса, истата му е. Или мојте и фотошоп да е, да ви кажам това. Мојте и малце фотошоп да е, затоа шо видете му е како брадава да му е сечена и да му е стајна на глата, така да може да е фотошоп, мада ми е интересно тоа како си ја врзви, едноставно како некоја, ја, оно, знаеш, изгледа малце на јадице. Или пак имат и облик на стрела. Добра е, добра е. Интересно е зашто се имат врзано, тоа е малце по-оригинално, деме. Гледаме дека би требало и ова да е некој фудбалер. Фудбалери ве прават толку лоши фризури што не можеш да ги познаеш брат. Наскоро и Меси ќе си шише келјав. Може малце му фали тој шоу вака тронка, сваќаш. Му се имат смачено долга коса, па сега ќе се направи со келјав. Буквално не знам брат како мајте. Добро на заебанци, ја сваќам да се ишишеш ти вака. Мада, сваќаш, сериозно да осватиш и да се ишишеш вака. Како некој човек од 90 години да личиш, е то толку лошо. Буквално. Во предходната епизода или во првиот дел имавме човек што имаше, мислам, глушец, да, глушец имаше на неговата тиква, тиква, на неговата глава имаше глушец, така да, денеска имаме овде некој гуштер, мини крокодил, буквално, господе боже, видете, јас буквално имам ваква фризура, јас ќе се плашам брат, јас ќе се плашам дека нагла нешто ми стои. Сваѓаш? А овој може да некој милениќи на сад да има дома му. Така да, а сигурно го галет, знаеш она, чекај да го погалям гуштеров. Само вака фајкет. Не, Чајков е закон буквално. Јас кога ќе се видам на огледало, јас буквално ќе скокнам прво од пенџера. Тоа е луѓе. Тоа е, јас се надевам дека ви се допадна ово видео. Оставете лайкче, оставете сабскрајбче, станете Никик Свем или најката фамилија во Охрид. Не знам зашто ми се познава нова мајца, нова блуза, не ми се познава толку бицепсов. Појма немам, или може да е слаб или ослабнете. Така да, станете Никик Свем или ушеннашка. А ние се гледаме на тоа видео и рапапа и рр.